Прво, мислам дека воопшто воведувањето на членот 102 беше многу проблематично. За, еве, да поедноставиме за граѓаните, практично тоа спречува да и локалните и централните медиуми можат да имаат една нормална соработка и со општините и со владата. Ние сметаме дека апсолутно треба да се промени и треба да има еден транспарентен начин на реализација на кампањи од јавен интерес, кои што би ги реализирале општините, секако и министерствата и институциите кои што се на централно ниво, во кои што треба да има јасна контрола и од претставниците на власта, но и од претставниците на опозицијата, точно да се утврдат кои се тие кампањи од јавен интерес, да се следи трошењето на средствата и тие средства да не се користат за притисок врз медиумите во однос на нивната уредувачка политика, туку медиумите да го добијат она што го заслужуваат, затоа што тоа на крајот на денот се исто така средства на граѓаните, кои што е добро да отидат во медиумите, затоа што медиумите вршат јавно корисна работа, така што од нас овој предлог апсолутно има поддршка, да видиме сѐ што ќе направи владата.